Во овој момент во Скопскиот кривичен суд се изнесуваат завршните зборови за случајот Тенк на специјалното јавно обвинителство. Случајот се однесува за начинот на набавка на луксузниот блиндиран Мерцедес. За деталите повеќе од Михаела Димовска, Михаела повели. На дека во 2011 година Министерството за внатрешни работи сакало да купи половно блиндирано возило од најмногу 243.000 евра поради осиромашениот буџет на Министерството за внатрешни работи, но под влијание на тогашниот премиер Никола Груевски била спроведена јавна набавка на ново блиндирано возило Мерцедес F600 Гард. До не потенцираше дека обвинетите во овој случај, Груевски Гордана Јанкуловска и поранишниот помошник министер Ѓоко Поповски, знаеле дека купувањето на тоа возило е воредно скапо, а тоа може да се утврди и од прислушуваните разговори. Дунев ги наведе сите докази како била наместена јавната набавка и фаворизирањето на економскиот оператор која спрувел според него Ѓоко Поповски. Тој потенцираше дека конкуренцијата при набавката била исклучена, а на јавниот повик се јавил само Мак Аутостар од Скопје. Обвинителот Гаврил Буевски рече дека ирелевантно за поставката е дали другите блиндирани возила биле стари и неисправни и дали Груевски се возил во Мерцедесот. Туку важно во овој предмет е тоа дека јавната набавка била спроведена на незаконски начин. Тој рече дека Груевски имал директна умисла, а побудата за тоа дело од лична желба. Буевски рече судот да ги задолжи обвинетите да ги надоместат и судските трошоци во вредност од околу 313.000 денари. Адвокатите на Груевски пак побараа ослободителна пресуда. Тие во завршните зборови наведоа дека во овој случај не постоело фаворизирање на економски оператор. Адвокатот Боро Тасевски ги оспори преслушуваните разговори дека тие не се прибавени со посебни истражни мерки и со нив се крши правото на приватност. Одбраната во текот на поставката била невозможена да ја утврди автентичността на разговорите, видејќи не самото обвинителство не ја утврдила нивната веродостојност. Според Тасевски, ЦЈО има монопол врз разговорите во кои можно е да има аудиоматериали кои ќе бидат во прилог на одбраната. Тасевски рече дека донесувањето на пресудата врз основа на прислушуваните разговори е кршење на правото. Тасевски наведе дека иритирачки е за обвинетите вештачињата во поставката да бидат извршени од поранешни високи функционери во СДСМ. Со оглед на тоа дека одбраната се уште ги презентира завршните зборови за тоа како завршило судењето и за кога ќе биде закажана пресудата, повеќе во вестите во 18 часот.